Над 50 сантиметри снежна покривка имаше во Битола во изминатиот период. За вечерва се најавени врнежи од дожд. Ваквата состојба алармира од можни поплави ако се препиши лошото искуство од 2015 година, кога голем дел од Пелагонија беше поплавен. Опасноста за поплави стално постои, значи тука никој не може сигурно да каже дека нема да има или ќе има. Значи, прогнозата е стално дека ќе има и затоа нашата обврска беше и е уште да се чистат редовно на каналите, реките во овој Пелагонијски регион. А од наша страна, сите наша, целата наша мрежа на канали, да речем, што ни спаја во системот, е исчистена, така да и то некои канали се, иако се доги по 2-3 пати исчистени, што од страна на каналите нема опасност, значи можат да ги примат цела вода што ќе дојди од горниот дел на Битола и така натаму од планините. Заканата од поплава секогаш стои до Даваралевски, но напоменува дека веројатноста да дојде до тоа годинава е мала, бидејќи навремено се исчистени каналите и речните корита, со што е обезбеден поголем проток на реципиентите. Важно и Шемница исчистена, Црна река исчистена, Елешка река до негде, кај што треба, таа не е ни голема, значи направена е санација вршена на тој пропуст кој што е према Црна река од река Елишка, значи одеше под агол од 90 степени, што и самата вода ја блокираше другата вода што иди од Црна река. Водостопанско Битолско поле истакнува дека будно ја следат состојбата на терен со навременото чистење на коритото на река Црна, како и од вегетација и санирање на насипите, веројатноста е мала, но сепак останува времето да покаже дали топењето на снегот ќе предизвика проблем годинава.